Ален Бакен, ќе направиме една прошетка пешки до горе. Јас секој не скијам. И малце да се загреем. Иако не е ладно многу. Нормално за зима. Ова е малата тука стаза за деца. Оп. Што учат. Ова е малце поголема подолга, не е многу голема. Од овде трга. Има еден вака дуп лифт за двајца, побрз, и еден за сам лифт што те влече до горе и после има вака пострмни две патеки за спуштање. Еве ги, да ги фатиме само Софија и Хана, се одат нагоре. Оп, пак одозгора ќе видиме како изгледа погледот надолу. Еве сме сега, продолжуваме горе. Софија и Хана сега стигаат. Па ја пред вас стасав, ако одите вие со лифт. Ја пред вас стигнав тука. Ако одите со лифт. Ама не, два пати. А, вие два пати, добро, не сам ве видев. Има од, хеј, хеј. Одоздола до тука има некои си 400 до 500 метра максимум. Тука завршува ова патеката. Да напоменеме дека ова е вештачки снег моментално. Температурата е во минус. Ама овој снег што падна пред три недели, што имаше до пола метро, во меѓувреме се стопи. Ален Бакен се наоѓа на некои си 22 километри од кај нас. Зависи од кој дел на Гетеборг, максимум 40 до 50 километри северно од Гетеборг е. И се стасува за 15 минути, така. За рекреативно скијање е супер. Ски пас работи од 10 до 4, ски пас кошта некои си 10 евра за 3 сати за млади деца до 7 години, за малце поголеми е 20 евра за 3 часа, 14 со, како и да, со 24 е за 6 часа, од 10 до 4. Има мала пауза и ноќно скијање после 6 до 9 навечер. Природата е прекрасно, борова шума. И тука поминува овој патот 45-ка што иде северно од Гетеборг нагоре до две третини од Шведска. Некои си повише од 1500 километри минува низ Шведска. За сад, тоа е. Поздрав.